Македонија одбележува 113 години од загинувањето на Гоце Делчев. По тој повод, државни и градски делегации положија цвеќиња на неговиот гроб во црквата Свети Спас и на споменикот во градскиот парк. Делегацијата ја предводеше претседателот на Владата на Република Македонија. Присутни кои положија цвеќе на гробот на Гоце Делчев беа и делегација од Собранието на Република Македонија, делегација од Кабинетот на претседателот на Република Македонија, градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски, градоначалникот на Гази Баба, политички партии, Институтот за национална историја, како и многу други, но и голем број на граѓани од кај нас, но и од странство. Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година во Кукуш во семејството на Султана и Никола. Се школувал во гимназијата во Солун и на Воената академија во Софија. Учествувал во Штип, а како член на Централниот комитет на ТМОРО, работел на создавање мрежа на бази, комитети и комитски чети на организацијата. Учествувал на Солунскиот конгрес на ВМРО во 1896 година, а до 1901 година бил задграничен претставник на ВМРО во Софија. Делчев е убиен од турската војска на денешен ден во 1903 година во селото Баница, Серско. Неговите посмртни останки прво се чувале во Баница до 1917 година, кога биле пренесени во Ксанти, а потоа во Софија. До 1923 година, ковчежето со коските се чувало во домот на Михаил Чаков. Останките на Делчев на 11 октомври 1946 година биле пренесени во црквата Свети Спас во Скопје.